Без упорност, истрајност, ќе се откажев и ќе се вратев, бидејќи речев едноставно не може, тешко е, не знам дали ова ќе успее, трошиме пари. Меѓутоа, кај мене тоа не е случај. Јас верувам дека успехот доаѓа ако играш на долги стази, не на кратки, и дека вистинските херои се покажуваат во истрајноста. Секој треба да биде елита во нешто што се нарекува потполно задоволство на клиентите, пружање на перфектна услуга, пружање на максимумот кој што секој од нас може да го даде. Скопје, Приштина, Мајами, кој е ритамот на деловниот ритам на Коскарова? Ако не најдеш начин како тоа да го катализираш и секој утро да почнеш со позитивна мисла, мислам дека многу брзо, она што викаат, ќе прегориш. Скапиот автомобил е престиж, луксуз или? Ако земеме во една агрегирана состојба, вкупната просечна старост на нашиот возен парк во државата е 19,5 години. Усвоен буџет, дали по изборната година ќе се отворат сефовите за расипничко трошење? За одржлив раст е невозможно без она што го спомнавте вие. Антикорупцијата и владењето на правото. Тоа ја одржува и ја зголемува двојно стапката на раст во нашата економија. Двојно. Инфлацијата само е притаена. Дали светот ќе влезе во нова рецесија? Кај нас секое зголемување на јавните инвестиции, јавниот долг предизвикува истиснување на приватниот сектор. Значи не го вклучува. Имаме голема миграција. Државен завод за ревизија ги објави бројките кои се поразителни за нас, дека под 1,5 милион жители на среден рок ќе се намали нашата земја. Тоа ќе има определени реперкусии, значи мора да се подготвиме за тој период. Нашиот капацитет за спроведување на капитални инвестиции е многу ограничен, верувајте. И во новата година Трилинг со вас, вечерва 20 часот и 45 минути.